Никој да ми каже, дека на само 60 на километри од Скопје постои магично и нереално убаво место како Fish House Delfin, немаше да поверувам додека не ги посетев во живо. Едно видео кажува повеќе од милион зборови за убавината на Fish House Delfin. Fish House Delfin е просторен комплекс кој се наоѓа во село Чегране на патот помеѓу Тетово и Гостивар. Тука ќе го пронајдете и самиот рибен ресторан, познат во најпрекрасниот амбиент во природа и вкусна храна од рибни специалитети до месо. Ова е единствен ресторан во Македонија, кој располага со огромна зоолошка градина, каде собствениците со љубов и нега се грижат за сите животни. И посетивме домовите на мајмунчињата, папагалите, камилите, козите, срните, коњите, патките и чистите базени со ладна вода каде живеат рибите. Главно на мени се вкусна риба на жарна скара и деликатес од месо. Ручекот беше сервиран на масите во вода покрај ладната река. Навистина не можам да ви го опишам чувството на пријатна клима, ладна вода, звукот на птици, природа, секако во комбинација со вкусна домашна храна. Пробавме риба, телешки мускул, ребро, јагнешки котлети, домашно лепче, сезонски салати, мезе, сирење, понекоја чашка на вино. Десертот го оставивме за шекер паре, лубеница и турско кафе во песок. Приказната за Fish House Delfin ќе продолжи во некои следни видеа, но до тогаш топло препорачувам да ги посетите во текот на ова лет.